kamnaj nogu, moja buba Maro. Smete da se smete. Zabavata je na naš grb. Da se vratime 50 godini nanazad, vo vremeto na ubavite emociji i noti so nezaboravnata Kaži zašto me ostavi, vo izvedba na gitaristot Damjan Pejčinovski. Thank you.
smete da se smete. Zabavata je na naš grb. Počitovani dami i gospoda, i ostanati 98% od naseljenijeto. Pomina godina cela su vesti za apatija, depresija, ebola i listerija. Vreme je za jedna ubava vest. Започнува 18-тото полнолетно издание на Златна Буба Мара на популярноста. Вистински лек, кој пристигнува токму во овој час. Лекот е во здравата храна и на смевката. Затоа ние со задоволство решивме да ги следиме препораките и да не мрсиме многу-многу. Ако се уште се двумите, Радио Буба Мара ве охрабрува со паролата «Смеете да се смеете». Ви се заблагодаруваме на сите кои го изедовте вашето тавче, гравче, кисела зелка, јува и тазе подварок. И вложувате напор за да направиме незаборавна атмосфера во универзалната сала. Слободно, отпуштете се. Пред вас е најголемото телевизиско шоу кој ќе трае 4,5 часа, а ќе го раскажувате цела година. Сместете се во вашите удобни столчиња. Овој пат ќе се укочите од добра забава. Радио Буба Мара на Република Македонија. Забавата е на наш грб. Ние не ве оставаме. Патуваме низ времето во безгрижните 70-ти години. Ја продолжуваме традицијата да ја отвораме Златна Буба Мара со еден од незаборавните рефрени на Драган Дјаконовски Шпато, песната «Девојко, љубов ми вети ти» во изведба на нашиот Фрэнк Синатра, Джон Илија Апелгрен. Прекратка туѓа трепериш ти, може би мислиш код звезден рој, загина копнеш од мој. И знај, чекам го со жар, победо твој план, како најскап дар. Девојко, љубов ми вети ти, тебе те нема срце се сви, насмевка чиста ко бисер морски, дал ке ми дадеш ти. Thank you.
Драги пријатели, добра вечер. Ја имам таа чест вечерва да ги доделам првите златни бубамари на популярноста. Овој убав и свечен миг ќе не однесе во носталгичен музички времеплов од среќните и безгрижни 70-ти години, кога овие три прекрасни дами и заедно и со соло кариера ги пеа големите хитови на македонската забавна музика. Галептажен, Дископар, За нас почнува живот и многу други. На овие песни израснавме, прв пат се заљубивме, втор пат се заљубивме, водевме љубов и ги направивме нашите деца на ритамот на нивната музика. Затоа ми представува особено задоволство што ја доделувам наградата за животно дело на првите дами на македонската забавна музика Верица Ристевска, Зорица Попанкова и Даниела Панчетовиќ. Награда за трајни вредности – животно дело. Тоа ме асоцира како крај. Ама добро, нема врска. Јас мислам дека ова ми е почеток. Благодарам. Почитувани дами и господа, почитувани пријатели, благодарам за наградата. Бубамара, животно дело или трајни вредности. Би ги поздравила тука моите колеги. Еве да почнам со Гире Костов, кој толку убав галеп ми напиша, 40 години скоро живее. И Миле Врчаковски, кој напиша убав текст. Дами и господа, тука е човекот кој ме научи да пеам, а тоа е Славе Димитров. Тука исто така големиот Ванчо Димитров. Тука е Александар Жамбазов. Тие што ги гледам. Ги поздравувам моите колеги Невена и Панче. Со Панче шуте и така натаму. Многу треба да зборувам. Но јас на сите вам ќе ви се заблагодарам за ова прекрасна награда. Верица ме остави без текст. Ја планирав да кажам, да го спомнам Кире Костов, Славе Димитров, Бранджолица, Джамбазов, Ванчо Димитров, Врчаковски. Кире Костов го спомнав. Кире Костов. Ја знам дека он добар, ама не треба да се повторува. Ми го земам муабетот, ама добро што ми го земам муабетот, пошто јас сум без текст. Јас сум толку полна со емоции. Не го очекував ова, пошто ја мислев дека веќе сме заборавени. Благодарам од се срце. Може би не можеме да отвориме како што некогаш сме твореле, ама ќе се обидеме да ги оправдаме сите овие моменти. Фала ви многу, ве сакам сите. Добро вечер на сите. Од се срце и благодарам на Радио Бубамара за ова внимание што ни го укажа после толку многу години, а зад нас се сигурно 45, за некој од нас може би и повеќе, дека сепак заслужуваме да ја добиеме оваа награда за животно дело. Ја имав таа среќа да работам со многу убави луѓе. Луѓе во кои што, во ова животно дело, стои нивниот подпис. И горда сум, и среќна,
што тие се потпишале на сите мои песни што сум ги отпеала и направиле да бидам она што сум. Немој да плачеш, мој. Ви благодарам уште еднашка и се надевам дека доколку имаме сили дека ќе ви израдуваме уште со понекоја убава песна, уште со понекој evergreen. Благодарам од се срце. Ima jedan kaleptažen Oda Ni solci moj što brodi Ima jedan život prazen Oda Bez den da mu se rodi Ima jedni Oči mnogu topli Zog što bara Ni životem tra Kaletaž razbil krilja Mojta duša, a da go sluša. Slušni plače, gale pili, oda, po solnce što se gazi. Para pomoš, para sila, oda, od praku da go spasi. Yeah.
ljubav ta je čaša tenka, kako peja, kako vran, zinuva ko peda senka, ako nema primna plan. Ljubav ta je čaša tenka, kako pena, kako vran, zinuva ko peda senka, ako nema primna plan. Nara, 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 А сега, дами и господа, на сцената го повикувам нашиот професор, декан и ректор на добрата забава и позитивната мисла. Човекот кој ја напиша програмата на Сириза и ја реши должничката криза. Лидерот на нашиот бубамарски пленум. Да го поздравиме нашиот духовен водач и народен психијатар, Ранко Петрович Бубамара. Драги пријатели на добрата забава, наши другари и другарки, дами и господа, добро вечер и добродојдовте на уште едно издание на Златна Бубамара на популярноста. Ве поздравувам сите во име на добрата музика, забава, хумор, сатира и традиција. Вечерва за сите вас имаме специјално сценарио од неверојатни 6,5 часа на ваше и наше задоволство. Забава на сите ни треба, па така да и сега. Ово што читам од телефонот има некаква символика, така да полека ќе ви раскажам што се случува. Имаме тешки моменти овие моменти, бидејќи во изминатиот период, мислам и последниве 5-6 бубамари, секој ден ми кажуваат луѓе, пазете што правите, немојте да мрсите многу-многу, не е такво времето, не треба нешто да се трудите поише, ова ние само сакаме поштено да ја вршиме работата. А ја им кажувам само една работа, дечки, смеете се смеете. Тоа ви го кажува најмокниот и највлијателниот човек во нашава држава. А тоа сум јас. Вечерва сум приморан и уште нешто да ви кажам. Пред 9 години, кога го запознавме нашиот омилен Сашко Коцев, му ветивме две работи. За 2 години ќе бидеш популарен глумец. За 4 години ќе станеш најпопуларен глумец во Македонија, ќе те сакаат сите, нема да можеш по улица да седиш. Му ветив му уште една работа. Саше, ќе ја водиш Бубамара додека е ВМРО, ДПМН е на власт. И еве, се остварува на ваше задоволство. Но за жал, вечерва, Саше се реши да штрајкува. Легитимно е тоа од негова страна,
ние не можеме да се правиме бидејќи ние размислуваме за нашите вработени. Среќа и шефот на бендот Дамир и Мери, а гледам и вие не штрекувате, сите сте тука. Така да, иако ни е тешко, ние моравме да му ја задоволиме таа желба негова, нели? И во тие тешки моменти решивме, нормално, како сериозна манифестација, не би си играли играчки, ако не успееме да најдеме нови, уште подобри и уште повредни момчиња, прави заменски водители, нови заменски водители, кои вечерва ќе ви ги представам. Тоа се момците кои се родени кога ВМРО ДПМН се основаше. Момците кои при првиот мандат на ВМРО во 98 стана првачиња, потоа се случи нова работа, првата љубов ја фатија пред 9 години. Завршија факултет, исто така во новиот мандат. Они се од новиот бран вработени во театарот комедија. Дами и господа, нашите нови заменски водители, ви ги представувам вечерва за инат на Саше и нека штрекува ако сака. Значи, новите заменски водители директно од Лисиче, Атанас и Тино од театар комедија. Да ги поздравиме, да ги поддржиме, наши деца се. Виш. Чеве, ти не ми рече кога ќе искочиме на сцена да го разбудам лавот у себе? Не тој лав. Абе, брат, глед кај сме. Ова е Златна Буамара, е. Чеве? Глед шо се дешава, абе, Златна Буамара на популярност, е. Успеавме! Абе, сите у нас гледаат. Абе, чеве, сите се популярни тука? Брат, абе, не ми се верува, пред 10 минути од Лисиче, од магла, не можев да излезам, глед кај сум се. А ти затоа си блед? А во сте блед, успеавме. Успеавме? Абе, шо ти реков, бе? Шо ти реков дека еден ден ке ни се исплати лепење плакати? Така. Знаеш дека беше управо, пушењето стварно може да убие. Ама како што гледам, може и да вработи. Да, бе. Не ми се верува, успеавме. Шо успеавме, бе? Како заменски успеав? Пар јас да си бев оригинал, ти биди си заменски, немам проблем со тоа. Чека, бе, малце, шо ти е на те? Заменски, заменски, бе, шо ти е... Добро и заменски, гле кога е добро заменски. Пашка, на крај крајава, боли ние од колку некои двајца идиоти да најдеат. Така. Ој, вика штрајкува, а? Па добро, знаеш, види, он штрајкува, според закон, кога некој штрајкува, мора да му се најдат заменски. А, Сашко, фала Богу, си штрајкува. Абе, абе Господ здравје да му даде на тој што го измисли штрајкот, бе. Абе. Абе. Абе, не чека, а ти изгледа да почнеме сите. Јас гледам, сите у нас гледаат, чека. Абе, живо ли идео? Изгледа и живо. Па, да почнем, а? Добро вечер, Скопје! Добро вечер, Македонио! Добре... Добре, дојдовте на 18-тото полнолетно издание на Златната Бубамара на популярноста, во кој единствени непопуларни личности ќе бидеме ние, вашите заменски водители.
би сакале да ве поздравиме сите директно од овде, од Конгресен центар Александар Македонски, паркинг Букефал, потоа он име музичка сала Тоше Проевски, и бидејќи се во оваа сала ќе си добие име, би сакал најпрво да ве поздравам вас од блок 1 Мара Бунева, потоа од блок 3 Андон Ќосето, потоа од блок 5 Тодор Александров и на крајот блок 7 паднатите борци на ВМРО. Би сакал да ве поздравам и вас од Миланската скала. Гледам ви има многу. Да, и бидејќи се овде си има име, така и партерот си има име, но бидејќи е партер, нели секој столче ќе си има посебно име. Еве, например, ова столче, може би ќе го носи името Бубокаров. Потоа ќе имаме едно столче кое што ќе го носи името Владко Стефановски. Сигурно ќе имаме едно столче што ќе се вика Ранко Петрович. Ви честитам на добиените имиња, вие што седите на столчињата. И искрено се надеваме дека еден ден оваа сцена ќе го носи името пропаднатите глумци од театар комедија. Се си има име, освен Вецето. Ама еве, Вецето можеме да го крстиме по најчистата институција во државата, па да видам тогаш кој ќе врши нужда таму. Гледам јас, ќе трпите. Вака, би сакал да ви го представам. Вечерва, драги мои, со мене овде ќе ми прави друштво мојот колега, добитникот на Златна Буамара на популярноста за 2014 година, добитникот за наградата Најдобар млад актер за 2014 година, Трајко Чоревски на фестивалот Војдан Чернодрински, човекот кој прекрасно свири гитара, пее, мултиталентираниот Атанасовски Атанас! Со мене ќе биде Тино од Лисиче. Инаку, да ви се представиме, ние сме познати како дуото во кој едниот е многу неталентиран, а другиот е многу убав. Мислам, нели тоа е очигледно, а? Сигурно си се сеќавате на нас, лани ја добивме наградата за најдобар млад актер. Да, ја добивме наградата за најдобар млад актер, двајцата, супер. Двајцата, да, ја поделивме. Супер. Од тогаш животот ми се смени, ништо не можам сам да направам. Ке те викнат на интервју, се радуваш, одиш, вика, не сам, двајцата. Изгледа не научија нешто луѓе, па се пополани дава, така во Весник нешто ќе не викнат, ај на слика, одиме таму, двајцата на слика. Ке одиш во емисија, седнуваш, вика, 5, 4, 3, 2, 1, почнуваме, се вртам, тој до мене, пак, двајцата. Фати една женска, двајцата. Знаеш дека јас и ти никогаш нема да гостуваме кај Жари у еден на еден. Слушай, ако идеме по оваа логика, како комотно можеме да го играме овој совршен кастинг сме за овој од Бетмен, Туфейс. Таман пола можам ја да го играм, пола ти ќе го играш. Слушай, ти можеш да играш таа изгорената половина. Значи, јас и ти сме нешто како два у еден, така? Двајца како еден човек. Двајца како еден човек сме, да. Аха, значи како VP1. Па по ново изгледа, да. Ей, слушай, после оваа Буамара, сигурно и ќе нема у крстозбор. Најнепопуларни заменски водители. Види фотос. Значи, вечерва ние ќе ви бидеме ваши заменски водители. Двајцата. Добро, не мора одма да напуштате салата, окей. Добро. А до Веце одиш, извини. Не, всушност, ние и сме навикнати на такви коментари и реакции од публиката. Со колегата Атанасовски секоја вечер во театар комедија, во центарот на градот, изнудуваме реакции и воздишки од публиката. Вака викаат, ќе дојати, аха, охо, еве ги овие двајца, охо. И таа најаката. Абе, махери сме за заспивање, луѓе, озбилно ви кажам. Значи, ќе биде чест и гордост, ние вечер во вас да ве заспиеме. Е, слушайте, 100% сега вака ве гледам,
100% си викате, ај, овие дечки ве сега поминаат 10 минути, им помина материјалот, тука нешто вежбаат, блефираат сигурно, кај да е, ке си дојде Сашко наш. Ја ке ви кажам, нема Сашко! Нема! Нема оваа година, ние Сашко! Ке бидеме! Нема Сашко! Кај е Сашко? Го нема, нема, нас ке не слушате! Автономија, автономија! Тука ке спијам! Автономија, легну! Тука ке спијам! Легну, ето! Вади книгите! Вади книги! Вади, викај бенд! Викај бенд! Викај... А имаме бенд, добро! Чекај ме, не, озбилно, не, да ме прашам. Што се запнале, бе, Сашко, Сашко? Не, озбилно, Сашко, Сашко, си штрајкува човекот, бе, остете го, нека си штрајкуваш, шо има врска? Супер е да штрајкуваш. Така, дајте сега мала поддршка и ние да не се прукаме. Слушај, слушај, слушај. Абе, брат, ти плати да бидеш овде? А? Платив, бе, брат. Си плати, а? Си ги платив своите 35% и 35% дав за државата. Па и јас си платив... Не, озбилно, Бубамара е манифестација кај што мораш да си платиш за да бидеш овде. Значи, јас си платив 35%, ти си плати 35% и плативме 35% на државата. Вие 100% сте платиле 35%, така да, во иста каша сме, нели? Во иста каша сме, затоа... Дај помогнете. И ние да не се брукаме, и вие да мислите дека убаво сте си поминале, така да, браќа и сестри, дајте ај. Подршка за младите, ај. Па ве молам! Ајде, ајде, браќа! А така е! Така е, браќа! Подршка за младите! Подршка младите! Ајде! Така е, браќа! Партија сме или што сме? Е, извини, ми си спушти. Чека малце, чека. Гледам таму... Не. Вие блок 3 таму, Андон Ќосето... Кога не сте наши, бе. Слабо со аплаузов некако, озбилно ви кажу. Што? Аве, какви сте, бе. Мала криза, е, и одма. И одма фракција. Фракција, а? Е, само аз си знаете, не само вие, сите. На кој не му се аплаудира, си имаме овде и заменска публика. Озбилно ви кажувам, цел блок 3 надвор чека заменска публика да влезе. Па, ако не ви се аплаудира, знаете како аплаудира тие? Влагаат со аплауз одма. Е, не, озбилно. Ајде ве чујам блок 3. Ке се... Ако, ако, насмејте се пред одење, насмејте се, ако, супер, ако. Е, убаво. Добре, ви благодариме за поддршката за младите, а сега на ред и ние младите да доделиме награда за младите. Знаеш дека ова прв пат дуото Атанас и Тино да додели награда? Да, бе, доста земавме награди. Затоа сега прв пат во историјата на Златна Бубамара. Оваа награда ќе оди кај најмладиот член. Детето има само 13 години. Македонскиот Майкл Джексон. Струмичанецо, Трајче Георгиев, откритие на годината! Добро вечер на сите. Ви благодарам на вас и на Радио Бубамара што ми ја доделивте ова награда. Пред се би сакал да ги поздравам моите родители и мојата сестра. Тие ми се најголема подршка. Без нивната подршка и љубов немаше да ја достигнам, немаше да го достигнам ова ниво. Си имал да порачаш нешто, некоја порака да пратиш. Повели. Со песна. Со песна, повели. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better name. So let's start giving. Better day, just you and me.
За крај, имам желба да отпеам со мојот најголем идол Данијел Кајмаковски. Многу. Браво, голем аплауз за Трајче, дами и господа. Браво. Му посакуваме се на јубаво. Дај Боже да победи. Сакам најмногу моја буба Маро. Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб.